Струга. За шо го гласовите наши за Кочански, да не ги убие децата, за корупција. Се ќе дојдат со прикалци и тефтерче дома. Малку го е, колку сака, патни трошоци, колку? И у каква состојба доаѓа на седница? Ова се гласале. Сега ќе почнат со прикалци и тефтерче да се доаѓа пред вратата, не се секирајте. Гласаме го да и тие децата наши. Сега ќе ни донесат, ќе си имаме дома. Закани. Партиски војник. Дали мислат дека сега кога ќе дојде времето за избори, дали ќе се осмелат и ќе имаат лице да се појават, било која од партијата, да направат изборен круг во Кочани? Дали сметаат дека ќе успеат да ги донесат гласачките кутии и да ги постават на избирачките места? Што мислите? Ќе оди некој од Кочани на гласање? Не. Тоа е завршено. Ќе гласаме за партии? Да, ќе гласаме под еден услов. Под еден услов. Кога овие списокот ќе бидат сите приведени, санкционирани, институционализирани. За луѓе да гласаме, не за партии. Од вистински правни институции. Ќе има правда.